дозволува од Македонија. Да, најубаво е да им споделиме и на другите. Да. На мене тоа прашање еден куп луѓе се ми го поставувале за од дека може да купуваат акции на регуларен начин у Македонија. Значи, вака, ај ја ќе кажам тоа што знам, па после можеш и ти да ме надополниш. Што ти верувам дека на доста луѓе ќе им биде од интерес тоа. Значи, ја моментално тогај стартував со eToro. eToro функционираше у Македонија, после тоа ми стигна мејл нотификација дека ќе престанат да работат у Македонија и дека имам некои си како 3 месеци фора за да можам да ги префрлам акциите на друг акаунт или да ги продадам, нели, па да си префрлам на друго место. Исто користев и Trading 212, и на неа лесно се купува, окей ми функционираше. После тоа забележав некое време дека не дозволуваше нови акаунти од Македонија да се стават. Моментално не знам каква е ситуацијата. Да. Знам дека Interactive Brokers го користат доста од луѓето, ама таму има доста, да речам, проблем со тоа што не можеш да си ставиш пари директно од кредитна картичка или дебитна, туку мора да правиш банк трансфер. Тоа на мене ми беше малце комплицирано секој пат кога правам топ-ап да користам wire transfer. И највеќе ги имам користено eToro и Trading 212. Твоето искуство какво е со купувањето на акции? Што највеќе користиш? Па јас дознав од другарче за Trading 212, и до сега само таа апликација ја имам користено. Сега точно не знам како функционира, али тргувањето и, мислам, тргување, купувањето е баш онака лесно, знаеш, можеш дебитната картица да си ја поврзеш, кога сакаш да купиш, само купуваш и ако имаш пари, нели, дозволи ти, ако немаш. Да. Така, а другите ги немам користено. Знам дека Interactive Brokers функционира тука, ама не сум го користел јас и не сум ни имал потреба, да бидам искрен, ради тоа што Trading 212 функционира. Задоволува ти твоите Да, и имам ја препорачано на неколку луѓе, али после некое време престанаа да примат, дали од нашиот регион, дали специфично за Македонија, не знам што биде, ама престанаа да примат. Сега, кој влезе, влезе, кој не. Да. Има други начини. Верувам дека има и други моментално активни апликации и ако и знае некој, нели, друг, може и у коментар да напише, чисто другите да знаат и други можности за тргување.